Снегот од ноќеска на надлежните им донесе доста работа, но не и некои посебни проблеми во неговото расчистување. Во Штип чистењето на улиците започна уште во раните утрински часови и траеше цел ден. Екипите на јавното претпријатие Стипион излегоа на терен. До сега улиците од прв и втор приоритет се исчистени. Еве, почнавме да ги чистиме улиците од трет приоритет. До сега се негде исфрлени околу 150 тона абразивен материјал. Планираме денес да го исчистиме градот, а утре да продолжиме со локалните патишта. Освен за возилата, цел ден се чистеше и за пешаците, односно тротоарите. Уште во утринските часови од 7 почнавме, веќе завршуваме во централното градско подрачје, а после се селиме во другите урбани заедници. Се надеваме, ако не врне снег, ќе видиме од временските услови, може да се случи и утре да бидеме на терен, значи да продолжиме каде што не е исчистено и секо и во наредната недела, се додека не ги чистиме сите тротоари. Посебни проблеми во расчистувањето немаше ниту во чистењето на регионалните патишта, потврдија од Македонија Пат. За сега патните правци, магистралите, автопатиштата и експресните патишта се прво. Има остатоци од снег на патиштата и најголем проблем во овој момент ни представува ветерот, што се јавува на Овчепорието. Екипите на Македонија Пат нонстоп кружат и разбиват. Исто таков проблем имаме и спрема Свети Николе и Куманово. Ветерот нанесува, али немаме некои препреки за застој на сообраќајот. Но освен денеска и утре, работа по се изгледа за јавните претпријатија во регионот ќе има и од понеделник. А во попладневниве часови врнежи од снег поинтензивни не се очекуваат, понекаде слабо ќе провејува снег, пред се на истокот и југот. Текот на утрешниот ден, најпрвин наутро ќе биде многу студено, температури од -9 до -1 степен. Во деновите потоа ќе преовладува променливо време, пред се и тивко, па затоа ќе има услови наутро за појава на магла по котлините, па и во Штипскиот регион. Врнежи од снег на планините, а врнежи од дожд на пониските места. Во ноќните часови понекаде ќе се менуваат врнежите од дожд во врнежи од снег. Освен за надлежните претпријатија, овој и најавениот снег дополнителна работа ќе им донесат и на совесните граѓани. Снег за расчистување во и пред дворовите ќе има доста.